Председателот на Исламската верска заедница Сулеман Реджепи е разрешен од функцијата со одлука на мнозинството на Риасетот на Исламската верска заедница на вонредна седница која денес се одржа во Гостивар. До избор на нов председател функцијата ќе извршува гостиварскиот муфтија Шакир Фетај. Поддршка на ова одлука со подписи и печати дадоа муфтиствата од Гостивар, Скопје, Тетово, Куманово, Струга, Кичево, Охрид, Битола, Штип, Ресен, Дебар, Прилеп, а се подпишали неколку академски работници и организации. Едногласно донесовме одлука за разрешување на господин Сулейман Ефенди Реджепи од позицијата Раисул Улема, председател на Исламска верска заедница. До подготвување на условите за нови избори за председател на Исламска верска заедница, вршител на должноста се поставува Хафиз Шакир Ефенди Фетај, гостиварски муфтија. Ова одлука стапува во сила од моментот на донесувањето. Од информативниот центар на ИВЗ за Телма велат дека не го признаваат разрешувањето на Реджепи, поради што и повикале адвокат, пошто ќе излезат со конкретен став.